И сега аз имам можност да праша нашият брат, ако той може да дойде и каже нещо. Хайде! Добро, първо би се обратил с нашия поздрав, драги сестри и браке, по Господа. First I would like to greet you with our greeting, dear brothers and sisters in the Lord. Огромно е моето задоволство и радост, що можем заеднички да видим днес с вас на един маков собен и да ги имаме тие мигови на заедничарство, я би рекол на охрабрување, на любов и на заедничарство. It's huge for me, this wonderful opportunity to be together with you and have this fellowship and to encourage one another. Се разбира дека ова е добра можност каде што може да се споделат и некои размислувања, па дори јас да се вклучам во она што дека и го споменав, дека е целта на овој собир. And I'm also grateful that I can share a few of things that I can tell you also in this meeting. Веројатно ми не достига тренинг или енергија на оно што за жал честопати многи се пред браќа и сестри. Морам да признам дека ми беше секоја недела и задача и работа која извршував, а тоа е проповедането на Словото Божие. And still I try to, it's difficult for me to still maintain and find energy to still share the Word of God with my brothers and sisters each Sunday. И тоа како добар проповедник, секој треба добро да бидеш подготвен. Сакам да направам неколку забелешки тука кои сметам дека ќе бидат корисни за мене и за вас заедничко да ги споделим. But as a good preacher, I always have my notes ready here to help you. Ви благодарам на поканата што ја упативте. Thank you. За овој собир. For this invitation for this meeting. Но најважно од се, сакам да упатам јавна благодарност. Most of all, I'd like to за вашата поддршка и за вашите молитви. Знам дека my gratitude, show me gratitude. Јавници луѓе се молат за мене и ме носите постојано во вашите мисли и молитви. Thank you that you carry me always in your thoughts and your prayers. Се разбира денеска ме поканивте веројатно со јас барам така чувствувам да ме охрабрите, но ја да ви кажам дека јас можам да ве охрабрам. And I know that you invited me to encourage me, but I can tell you that I can encourage you as well. Се разбира, тоа е момент да се понудиме еден на друг, тоа е заедничко охрабрување. Mutually. Да се подобро запознаеме. Encouragement to get to know each other better. И ако сите на некој начин носиме различни деноминации, меѓутоа сите во Господа Исуса Христа сме исти. I know that we come from different denominations, but in the Lord Jesus Christ, кој нас we are the same. Ме спојува и се разпознаваме еден со друг, е тоа го познавам Господ Исуса Христа како личен спасител. And common denominator. Да кажем, дека Господ Исус Христос е мојот личен спасител. Amen. And our common denominator, we can all say that we know the Lord Jesus Christ as our personal Lord and Savior, and I can say myself, He is my Lord and personal Lord and Savior. Благодарам како верник, како председател, as a believer and as a president. И како македонец за она што вие вашата организација го чини за Македонија. And as a Macedonian, for what you are doing for Macedonia. For praying for a spiritual awakening in this country. Се разбира дека Божјиот Свети Дух е оној кој ги покренува луѓето да го познаат, да го најдат Господа Исуса Христа, но ние, вие сте повикани да го садите тоа семе, да се молите и да ги водите вашите стада. Of course, the Holy Spirit is the one who can prompt people to seek the Lord, but you can sow your seed and do your part. Таа работа се разбира може да биде многу тешка, но се борим предизвици. That's a great labor and many challenges. Тоа е многу важно. But it's very important. Сесен сум дека вие сите овие минати месеци се молите заеднички за Македонија. And I know and I'm aware that all these minutes and months you've been praying for Macedonia. Благодарен сум што дојдовте заедно и со групата Следен излез. I'm grateful that you came together here with the да ги охрабрите вашите браки и сестри тука во Македонија и оние кои сакат да го следат Господа Исуса Христа. To encourage your brothers and sisters here in Macedonia and those who want to meet the Lord Jesus Christ. Но едно треба да знаеме. Потребно е постојана молитва. We need continual prayer. Прито да се остават сите наши разлики. And to put aside all our differences. И кога станува збор и кога сакаме да придобиеме една душа, тогаш од се најважно е
one of the soul. Обедините заеднички да стоим заедно. We need to be unified и да се охрабруваме. To encourage each other and pray for each other. Бидейки победуваме тук. Because that's when we и are victorious. За Господ Исус Христос. And we win souls for the Lord Jesus Christ. И по правило треба да бидеме сложни. And we need to be unified. Как што вели псалмистот во 132-от псалм стих. As the psalmist said in Psalm 123. Колку е убаво. Oh, how good it is. И колку е мило кога браќите живеат. And how pleasant it is when the brothers live together. Драги браќи и сестри, dear brothers and sisters. Како и председател и како ваш брат. As a president and your brother. Вие и да го споделам тоа што е реалност. I would like to share the reality here. А верувам дека вие сите се свесни дека мојата земја, вашата земја се соочува со многу проблеми. I know that you're all aware that our country, your country, my country is facing many problems. За жал, поминаме за еден многу тежок период. Unfortunately, we have to go through a very rough time. Меѓуетничка омраза. Of interethnic hatred. Економска девастација. Economic depression. Постојани проблеми со все уште за жал надвисуваат на нашите глави за безбедност и стабилност. Unfortunately, still there is very great security concerns. Секојдневно разединување на семејствата, младите, families, се повеќе се препуштат на она што значи уживање во дрога. And there's much more drug abuse. И многу многу други проблеми со кои се соочуваат нашите граѓани. That our citizens are facing. Но ние како христијани истовремено сваќаме дека коренот на сите проблеми е духовен. But we know that the root of all problems is a spiritual one. Знаеме дека оние што не се верници, барат одговор во земните нешта. Who do not know the Lord and are not believers go after earthly things. Кој е принцот на оваа земја го контролира тој сатаната. The prince of darkness which is Satan. Знаеме дека тие не може да сватат дека ключот за траен мир и она која е постојаност. We know that they don't know that the key for permanent peace само може да се најде во личната поврзаност со Господ Исус Христос. Can be only found with the direct connection with the Lord Jesus Christ and confession of the Lord Jesus Christ as Lord. Но исто така и ние знаеме дури ние како верници, even we as believers, често а и меѓу нас, very often even among us, сме заведени постојано од нашиот грев. We get deceived by our own sins. И кога грешиме, тогаш се прекинуваме нашето заедништво со Господ Исус Христос. Disconnect our communion with the Lord. И се разбира тоа не создава различни проблеми. And then we experience different problems because of that. А ние грешиме и секојдневно, иако сме спасени, ние сепак грешиме. Even though we're saved, we do sin daily. Како што пишува и сам признава апостол Павле во посланието до Римјаните. As apostle Paul wrote to the Romans. Глава 7:18-19 стих. Chapter 7 verses 17-18. Јас знам дека во мене, односно во моето тело не живее доброто. I know that nothing good dwells in my body. Бидејќи желбата за добро во мене има, но because I have the desire to do good. Поправам тоа, но да поправам тоа не наоѓам. I do not find the means to do so. Оти не доброто кое го сакам го правам. Because I do that which I do not want to do. The good that I want. Што не го сакам го вршам. But what I want to do, what I don't want to do, I do. И порадува апостол Павле вели. And then Paul says. Беден човек сум. Oh, но веднаш при тоа и додава, кој ќе ме избави од телото на оваа смрт? Му благодарам на својот Бог, преку Исуса Христа, нашиот Спасител. Our Savior. И фала на Господа, and thank the Lord. И драги пријатели, драги сестри, за нашето спасение, за тоа што Той се понуди за нас, за нашето грев, за нашето грев. That He offered Himself for our и она што го храбрува чекија дури ако постојано грешиме. And what is encouraging even if we continually sin. Затоа што нашата грешна природа се уште работи во нашите тела, и ние знаеме дека нашите животи се искупени со кръвта на Спасител Господ Исус Христос. Have been redeemed through our Savior the Lord Jesus Christ. И ама тоа никој не може да ни го земе. Единствено кој нас ги гарантира. Cannot steal that away from us. Тоа обетување кој е дадено за нас во Словото Божие, никој не може да ни го земе. И ајде да го зграбиме тоа. That promise that the Lord, the Word has given us, no one can take away from us. So let's just grab it. Бидејќи оваа битка со овој свет, because the fight with this world, битката е во мене, духовна битка. Is a spiritual one. И Павле во посланието Ефесијаните пишува. And Paul wrote to the Ephesians as well. И нашата борба не е против крвта и плотта. Wrestle not against flesh and blood. Туку против началствата, против властите, против светските управители, против мината на духовите, против небесните духови на злобата. Against the spiritual subheavenlies.
А затоа и кога знаеме дека нашата битка е духовна. So now that we know that our battle is spiritual. Тоа кое е поважно да се здружиме заедно. That is much more important that we fellowship together in prayer. Викиње потрошен храбри меѓу се. Because we need to encourage one another. Така како што го правиме денес. Just like we do today. И така читаме во посланието на апостол Павле во сите негови послания, на многу пати, неколку десетици пати. So we read several times throughout the epistles, the apostle Paul. He talked about prayer and encouragement. И тоа мене беше храбро кога читам зборите на апостол Павле. And personally, it encourages me when I read the words of apostle Paul. Туку секојдневно храбрите се едни со други. When he says daily, encourage one another. Да не го напуштите вашето собрание. And do not forsake the assembly. Некои имаат обичај, just as some have the да се почувате, поучувате една со други до толку повеќе, but edify one another, до толку повеќе што се наближува судниот ден. Even more as you see the day coming. Во Евангелието Матеја читаме. In Matthew's Gospel. Зошто каде се двајца и тројца собрани во име Господ. In my name I'm right there in the midst of them. Апостол Павле понатоа со секаква молитва, and Paul says further, all prayer and supplication, pray for all the saints at all times. И да се молите за она што чувме, for what we heard. Затоа ви известуваме, да и вие да имате општение со нас. We tell you so that we may have fellowship with you. Кој е нашето општение? What is our общение? Со нашиот Господ Исус. It's mainly with our Lord Jesus. Со нашиот Спасител. With our Savior. Со Синот Божји. With the Son of God. Знаеме дека сите послания на апостол Павле се исполнети со многу примери за обрагување, заедништво и молитва. All of the epistles of Paul have been fulfilled with many examples of fellowship and prayer. За мене ќе кажам дека иако во минатото за жал не поминав многу време заедно со вас, а причината делово. Ќе кажам затоа што сум председател и треба да се занимавам со државни работи. For myself, I have to say, even though in the past, unfortunately, I didn't spend enough time with you, and I can say partially is because I've been the president, I have to deal with governmental issues. Но тоа никако не ме оправдува. But that does not excuse me. И се радам дека сум делумно виновен за тоа. And of course, I'm partially guilty for this. Без оглед на причините кои сакам да ги кажам или да ги изменам. Regardless of the reasons, I want to tell you. Но верувајте ми дека само едно знам дека колкувам за вашето пријателство, за вашите молитви. I want to tell you one thing. I long for your company, for your fellowship. И денеска она што сакам лично да го признам пред вас. And I would like to confess personally in front of you. Само знам дека едно нешто, тоа е дека е многу тешко да се биде председател. I just know one thing, it is very difficult to be the president. И таа работа понекогаш е многу мачна. And it's not an easy job. Напорно е, често пати се сам. I feel very lonely sometimes. Исцрпувачка. And it is draining. Ќе потсетам на неколку верници кои биле председатели како мене. I will just remind you a few believers who were presidents just like me. Како Томас Джеферсон рекол. As President Thomas Jefferson once said. Председателствувањето е само прекрасно страдање. Being a president is just a wonderful suffering. Dwight Eisenhower said, "Поранешен председател, колку прекрасен титул." Former president, what a wonderful title. Иако денеска нема да ви кажам дали сакам да бидам поранешен председател или сакам да бидам пак председател. I'm not going to tell you today whether I would like to have the title former president or be president again. Но оно што можем да кажем дека оно што трае ми вечно, дека ми треба вашите молитви. But what I do want to tell you, and which is eternal and forever, is that I do need your prayers. Вашето укрепување, вашето. Your encouragement, your fellowship. Се разбира дека во првите 4 години од она што значи председателствување, има многу тешко време, успеси и неуспеси. Of course, the first 4 years of my presidency, I've had very difficult times and ups and downs. Нема да ги наведам поединично, бидејќи вие многу добро знаете бидејќи сте на некој начин современици заедно со мене. But you know what they were and you've been there with me. Но да се биде председател во земја каде што се соочува со многу проблеми и од една страна би рекол тоа што е
богатство на нашата земя, то е верското разнообразност. And in a country where this faced with many difficulties, and which is also also a richening thing in the country where there's a variety of different beliefs. И кога некој пати дури како верник, sometimes as a believer as well. Но it's difficult. Она што ме одржува сите овие години е постојаното мојата вера во Бога, моето семејство, моите пријатели, вашите молитви и поддршка. What has really kept me all these years is my faith in God, my family, my friends, and your prayers. И би сакал да прочитам посланието на апостол Павле, каде што кажува за потребата за молитва, за поддршка, и тоа пишува на Тимотеј. I would just like to read from the epistle that Paul wrote to Timothy, where he talks about prayer and supporting one another. Молам пред се да се прават просби, молитви. I ask that you, above all, offer supplications and prayers for all men, all people, for the kings, and all those in authority, so that we may live a peaceable life in all purity and godliness. Last week I was in Radovich. I had an opportunity to be with my fellowship. Поделив се едно многу лично сведочанство кое сеги на масата тоа го истакнав. I shared a very personal testimony which I also wrote down on my on a paper. И кој сметам дека јас сум можеби единствениот пример за разлика од вас, ти вие немате таа можност тоа да го кажете. А тоа сведочанство е кој сакам да го споделам со вас една голема вистина. I would like to share something that I have an opportunity, maybe you haven't had this opportunity, and this is a testimony, which is a really great truth. Но тоа што беше за мене придобивка, поради Христа го смета за штета. What I counted a great advantage for me was really, I counted it for Christ a loss. Затоа сметам дека и се друго е штета спрема преважното познавање на Христа Исуса. And I counted all rubbish compared to the knowledge of Jesus Christ. Мојот Господ, поради кого се одреков од се и се сметам за отпад само за да го придобијам Христа. My Lord, for whom I have just rejected everything just to know him more. Зошто велам дека само јас имам право да го кажам, можеби и некој други верник како мене, а тоа што Why have I said that I can only say this? Maybe some other believer can say this too. Имам поинаква позиција од вас. I have a different position than you. Земно највисоко место. Maybe on earthly terms, maybe the most highest place. Дури некои не се смело да сонува да стане председател на држава. Some don't even dare to dream to become the president of a country. Ово е природно да сонуваме да бидеме нешто во животот, доктори, професори. It's natural to dream of things to become doctors, lawyers, professors, good believers, good musicians. Но ако ќе споредите како се е ништо. Се е отпад спрема преважното познавање на Христос. It is all rubbish compared to the knowledge of Jesus Christ. И мојата порака до нив беше. And my message to my fellowship then. Дури како председател. Even as a president. Сум ништо во споредба со тоа што пишува Словото. I this is all nothing compared to what the word says. Комплетен сум и најголем сум кога го имам Господ Исус Христос. I'm complete and I feel the best when I have the Lord Jesus Christ. Тоа на секој го порачам. And I tell that to everyone. Бидејќи, because тоа што сум председател, вие сте земјоделец или работник, the fact that I'm a president, if you're a farmer or a worker, it's not се е суета на сует. It's all just vanity of all vanities. Затоа велам дека сум најдобриот пример. That's why I can tell you that I'm the best example. Мојот живот тоа го чувствам дека ништо не е поважно од познавање на Господ. I can feel that in my own personal life there's nothing is more important than knowing the Lord Jesus Christ. И тоа песната што како млад се сеќавам е пеевме на чии цареви господари. Ништо но сите се поклонуваме пред Господ Исус Христос, тоа е најголемата вистина. So the greatest truth is what the song we sang that even the kings and the lords bow down to the Lord Jesus Christ. Но она што сакам за мојата земја е дека what I desire for my country на промените на трансформацијата на Македонија of the transformations of Macedonia може само да стане преку Господ Исус. Can happen only through the Lord Jesus Christ. Amen. Преку потикнувањето да го спознаат како личен спасител. From encouraging people to know the Lord Jesus.
Аз знам дека еден и единствен начин тоа да се направи преку постојана молитва. And I know the only way to do this is through continual prayer. Не само на верниц. Not only on the believers. But also the priesthood, the leaders. Се радвам дека јас ќе се придружам во овие напори, јас ќе се молам. And of course, I will join you in these efforts. Аз знам дека и вие тоа ќе го правите. And I know you will do as well. Можеме да ја видиме промените во Македонија. We can see the transformation in Macedonia. Исто како што гледаме ново промени ширно светот. Just as we see many transformations and changes in the world. И Господ се докажува дека тој е вистина. And the Lord proves himself faithful that this is the truth. Има прилика за од моите браќа и сестри кои ме посетија во кабинетот да видам чуда кои се случуваат во кабинетот. We had the opportunity to see this on a transformation movie when they visited my cabinet. Господ Исус Христос прави чуда. Jesus Christ does miracles. И ако има сега разлика во омраза. Even though there's this hatred. Но сите промени прво почнуваат со нас. All changes start from within us. Наше е да правиме, да проповедаме, а Исус останатите ќе го направи. Да. Ours is to preach and to share, and the Lord will do the rest. It was a great joy that I could share the Word of God with you. And I tried to be more personal. And to just express what I'm personally experiencing. And it's a great difference from when I was a lay person in the church and now where I am now. И многу учам. And I learned a lot. Бидејќи навистина чинам реална политика, сум во реалниот живот и многу е камен на големо искуство, многу побогат сум се разбира. Може тоа е привилегија. It's a real privilege because I can do something, I can be involved in the real politics, the real world. Да поминам низ тој пат, можеби тој широк пат што каже братот. To go by that, through that, like our brother said, wide road. Исполнет со многу потешкоти и многу проблеми, дури со очи да ги гледам, по-реално да ги гледам. Challenges, and I can see them very realistically. Но секој пат знам дека, always. А и уверен сум дека има секој пат next. I know that there's a next exit.